Кој си носи чадорче, не наврнува, а сув поминува, а не настинува. Имаме радост, немаме тага. Бушави глави. Емоции. Ние велиме плачко дека е некој што плаче цело време, што не му е по кеф направено, што цело време намуртен, не ќе да игра со деца, само плаче за се. Ние велиме за дете кое е плачко, некој кој постојано плаче, кој не му е ништо погодено, ние се треба, тој сака се по негово да биде, ако нешто не е по негово, тој ќе почне да плаче. И така. Плачко е кога некој само плаче и кога не му одговараш се. Тие деца многу често плачат, само се лутат, сакаат се да биде по негово, што ќе сакаат тие, ние другите тоа да го правиме, за да не плачат. Плачко си ги викаме децата што постојано плачат и што се разгалени, што никој не ги сака. Тоа детенце е детето кое цело време се љути и кога некој многу ќе го наљути, почнува да плаче и го викаат плачко. Плачко е кога некој ќе те задеват и ти да почнеш да плачеш и може некој да те вика плачко. Бушави глави! Тоа не е убаво и ние треба да му помогнеме, да му кажеме дека тој не е плачко и за веќе да не плаче. Па, не баш секој ден. Не може секој ден да те закачат само тебе. Ако се случува секој ден, значи нешто не е во ред. Затоа што постојано требаш да им нагодуваш. Зависи од децата. Некогаш плачат девојчињата и некогаш момчињата. Понекогаш само и се жали на наставничката и таа мора цело време да се занимава со него. Малку ќе им попуштиме, ќе ги толерираме и така. Па, не е убаво баш да се дружиме со нив, ама треба да ги почитуваме, треба да им помогнеме да не плачат повеќе, дека тоа не е убаво за нив. Да, тој постојано се жали на наставничката ако цело време го навредуваат и му се смеат. Па, и многу се лутат, а и многу наоѓаат мани. А понекогаш тоа само ги вика и родителите за да решат ситуацијата. И цел живот ќе треба некој постојано да им попушта. Да, треба да ги тешиме. Понекогаш и они така не сакаат. Плачко е некој што не може да се соочи со одредена ситуација, па мора да се расплаче. На пример, не му се свиѓа нештото, па мора да го добие на таков начин, па ќе се расплаче, па мора да плаче. Бушави глави! Да бидат умни и радосни, да играат, да го уживаат животот, да останат секогаш деца, што подолго можат тоа детето во нив никогаш да не го убиваат и да си го слушат срцето. Значи, јас од дете знаев што ќе бидам во животот. Мора тоа што најмногу сакаат, по тоа да одат. Бушави глави!